на таткото како родител кој што согласно и правната регулатива, и меѓународните конвенции, и обврската подеднакво да се грижи за правилниот раст и развој на детето и да придонесува нели во делот на планирањето на семејството согласно Уставот на Република Македонија, пристапот до ова право му е возможено само во исклучителни ситуации, односно тогаш кога мајката не е жива, тогаш кога мајката од оправдани причини не може да се грижи за детето, што значи дека таткото е исклучок. Таткото и старателот, значи им се дава подеднаква можност, зашто сметаме дека представува основ за дискриминација по основ на пол и сметаме дека има основа за промена на законот за заштита на правата на детето.